Драги мои, започнуваме со емисијата Естрада Плюс. По нејзината наменска песна за крштевка, која ја промовираше неодамна, фолк дивата Елена Велевска на повидок со нова песна. Како што открива таа, овој пат подготвува патриотска песна. Ми се роди чедо мило, мајкино злато, нека биде здраво, живо, убаво на тато. Живеам за овој ден, нека биде радосен. Ајде, гости, на здравје. Неодамна во просториите на Импродукција, фолк дивата Елена Велевска ја промовираше својата најнова наменска песна Крштевка, која, како што вели самата, потреба и наложила за да создаде една ваква песна. Инаку, во периодов кој следува, Елена најавува нова песна, како и целокупен збир на песни кои ќе се најдат на нејзиниот нов албум. За тоа не би зборувала сега, бидејќи сѐ уште се собираат композициите кои што треба да се најдат на новиот албум. Така да сега навистина имаме недостаток на неколку композиции за да се надополни сето тоа. И она што во иднина следува, тоа е уште една македонска песна за која што ќе направиме друга емисија и ќе ве запознаам поконкретно. Се работи за една патриотска тема, тоа што следно ќе го вадам. И до тогаш имам навистина гостувања, турнеи, ангажмани низ Македонија, низ Бугарија и на тоа ќе работам. Елена, која од предизвесен период е застапена и на бугарската музичка сцена, додава дека тоа е еден доста динамичен музички пазар, каде се гостува низ клубовите насекаде. Навистина се разликува тој пазар од македонскиот. Се работи од понеделник до недела, се гостува низ клубовите и навистина малку ми е отежнето, но ете, успевам да избалансирам и кај нас, и таму, и со дечињата, и тоа е. Во поглед на бројните работни ангажмани, Елена најавува турнеи во Америка, Австралија, Канада, како и многу настапи во нашата земја, каде што таа е буквално барана во секој дел од Македонија. Ми се роди чедо мило, мајкино злато, нека биде здраво, живо, убаво на тато. Живеам за овој ден, нека биде радосен.